Почитувана пратеничка Жаклина, ви благодарам за репликата. Меѓутоа, искажавте многу неточни тези кои не ги реков. Јас немам проблеми со Завод за статистика. Имаме проблем со законот. Законот ќе генерира проблеми. Никој не се сомнева во Завод за статистика. Законот ќе генерира проблеми. Тоа е проблемот. Затоа дискутираме ние. Спомнавте 21 век, компјутери. Точно. Меѓутоа, каде ќе се потпише лицето што е потпишувано? Каде ќе се потпише лицето што потпишува? Немате решение. Ако тоа не го решите во методологијата, вие сте промашиле пописот. Кој ќе гарантира за точноста на податоците? Никаде нема потпис. Секој може да манипулира. Тоа е проблемот.